Сѐ што ќе кажам, го поткрепувам со нешто материјално. Не фрлам на графчиња, да кажам, е, ми се сонија едни мигранти и сега тоа значи дека, многу ми се допаѓаат пресконференциите деновиве на СДС. Ова е договорот мигранти за пари, а парите 6 милијарди од британскиот кредит, овие ВМРОвциве, знам, ќе ги искрадат, ќе ни донесат 10, 20, 30, 50 илјади мигранти кои што овде ќе шират зарази, болести, ќе силуваат, ќе убиваат. Зошто? Бидејќи сакаат Македонија да се распадне и никогаш да не влезе во ЕУ. И, не знам, мајсторе, дај уште по едно од гајбата, извади вегета, месен нарезак, да го довршиме муабетот. Тоа. Ма кога тој муабет го комуницира партија што се нарекува себе си државничка, државотворна, која што секогаш носела тешки одлуки, што год тоа да значи, знаеш, и Кале Шангја можела тешка одлука да донесе, да. Таа имала тешка одлука за носење, нели, а не Така. не Не овој со жицава. Не овој со жицата. И тогаш сваќаш дека сме во еден период на нашето постоење, после еве 34-5 години самостојна држава, кај што греота е ова што, греота е нивото до кое што е дојдена политичката комуникација во земјава. Греота е, навистина е греота.